А во изминатите три дена се одржаа неколку работилници во делот на изработка на новата стратегија за локалниот социоекономски совет на општина Куманово. Ова е едно советодавно тело кое што има функција да советува и да нуди проекти и идеи во делот на развој на економијата, поддршка во социјалната средина и генерално сме сконцентрирани на мерки кои што ќе биде опфатено делот на развојната компонента во градот. Општина Куманово има намера да се бори за вработување повеќе на територија на нашиот град и воедно и дополнително да изнајде начин и средства како да ги мотивира и приватните стопанственици и сите останати субјекти и општествени чинители во делот на развојот на економијата во нашиот град и подобра социјална заштита. Ја поздравувам работата на локалниот социоекономски совет, кој што е исклучиво волонтерска активност од страна на членовите на советот, и воедно сакам да се заблагодарам на сите кои што активно земаа учество во делот на изработување на стратегијата, кој што е генерално документ кој што се креира во секторот за локален економски развој во рамките на општината и целосно е поддржан на ваквите работилници од страна на локалниот социоекономски совет. Во претходните три дена имавме покането 30-тина претставници од организации и институции во градот, на кои што разговаравме на теми од економијата и од социјалата. Направени се анализи во тековните работилници што ги одржавме, на кои што ги поставивме проблемите, поставивме проблеми, направивме анализи на тие проблеми и направивме начини на решавање на тие проблеми. Во тековната работилница увидовме дека има доста заинтересирани организации и институции кои што активно се вклучија во надоградба на стратегијата за локален економско-социјален развој. Меѓутоа, една од најбитните работи е тука што за развој на економијата се вклучени сите релевантни фактори, од помали групи до поголеми институции и организации. Во наредната стратегија што ја донесеме во текот на овие денови, ќе ги вклучиме сите од најмал до најголем оператор, економски оператор, исто така и од делот од социјалата ќе вклучиме од помали институции до најголема институција како што е Центарот за социјални работи и Биро за вработување.